Науф Академијата е платформа за комуникација со нашите целни групи, архитекти, изведувачи, трговци и така натаму. Денеска за прв пат ги поканивме колегите од регионот, фирмите изведувачи, кои со нас соработуваат 25 години. Инаку оваа година е јубилена година, 25 години од основањето и работа на КНАУ во Македонија. Ние произведуваме производи на база на гипс, тоа се префабрикувани елементи, гипс картонски плочи, метална подконструкција, кои на објектот, на градилиште, се монтираат.